Денеска започна екстерното тестирање за матурантите кое ќе трае сѐ до 3 февруари. Според податоците на Државниот испитен центар, ќе бидат опфатени 18.600 ученици во завршни години во средното образование. Раководителот на секторот за образование во општина Битола, Снежана Петровска, за телевизија Мега информираше дека првиот ден од екстерното тестирање на матурантите во седумте средни училишта во Битола поминал без проблеми. Во цела држава, во Република Македонија, денес е тестирањето за учениците од завршните години од средното образование, значи матурантите тестираат, а од информациите што ги добивме денес во Одделението за образование, во сите средни училишта во општина Битола, каде што требаше да се спроведи, е спроведено тестирањето и нема никакви проблеми, ни од аспект на технички, ни други проблеми немаат најавено дека од одредени причини во некои училишта не започнало. Една недела пред тестирањето учениците добија информација за деновите на тестирање, а во петокот училиштата ги објавија и распоредите со предмети по кои учениците ќе бидат проверувани. Прелиминарните резултати ќе бидат објавени на 7 февруари 2017 година, информираше Државниот испитен центар.